здраво и од мене. Значи, темата ја знаете сите. Офанзивна транзиција. Како што знаете, кошарката станува све побрзо и побрзо, така да екипите се стремат што побрзо да ги завршуваат нападите на непоставена одбрана. Значи, гледаат тренерите во таа транзиција офанзивна да ги искористат што повеќе атлетските способности на играчите што ги располагаат, за да се даде полесен кош. Значи, фактички тоа е целта на цела игра. Значи, во зависност од екипата што имате, така и ќе поставите играта. Значи, не може 40 минути да се игра така брзо. Значи, мора да се има и некој поконтролиран напад во транзиција, така ја претпоставувам и таква ми била екипата, да речем, задниве 2-3 години, кај што мора да се прилагодам на екипата што имам, зборам во атлетски способности. Значи, ако направите предност во 2-1, 3-2, 4-3, 5-4, окей. Значи, мојот концепт во Гостивар, што го играм овие 3 години, што ќе го презентирам и сега, е некоја си, да кажам, поконтролирана транзиција. Јас би започнал, значи, одма со вежби, значи, од 3-0, 4-0 и 5-0, да ви го спроведам мојот план за тие движења. Значи, дечки, здраво и од мене. Ќе ми треба 3 тројки да направиме. Дајте први 3 високи играчи кои се. Дајте по 2 бека во секоја, значи со Мартин 2 бека, со Баткото 2 бека и тука 2 бека. Земите по една топка сите. Значи, во секоја тројка идеме по една топка. Дојдете тука под кош, едните се тука, двете тројки се позади кош. Значи, овде пореди се еден позади друг, прв да биде, да речеме, као двојка, а втор нека биде кецот и трет да биде петката. Значи, што е вежбата, дечки? Значи, удираш од табла, отвораш, трчеш коридор по страна. Окей? Значи, како си ја фатил топката, ти исто удираш по табла. Значи, одма, одбојка на табла. Мартин, ти трет. Како ја фачеш топката, ти си као плей, ја примаш топката и повлекуваш на оваа линија. Значи, на белата линија. Ти, бато, истрчаваш тамо, негде на 6.75, примаш пас дугачок од бекот, а ти, Мартин, како си одрил топката, трчеш по средина тука. Значи, трчеш тука по средина, се демаркираш, имаш топка овде и завршуваш. И останувате тука. Значи, тоа е прва вежба што ќе ја покажеме денеска. Ајде, може. Удар од табла, прими пас, дугачок пас, оп, демаркира се Мартин, заврши. Ајмо втора тројка. Не треба некој интензитет, само да покажеме што е суштината. Оп, пас, демаркирај се, дајте добар пас, тамо финта пас, пас од земја. Ајмо трета тројка, може. Значи, тука се демаркираш, пас, значи, ова е првата работа која почнам да работам транзиција. Значи, основни движења, дугачок пас, првиот трелер завршува на кош. Сега идеме исто. Значи, све исто работите. Сега Мартин која ќе ја пишти топката овде. Значи, ај застаните, дај овде Мартин со топка, дајте едниот бек тука, кецот е овде, застани. Нели, двојката или тројката е примила топката, му дава пас на Мартин. Како дава пас? Одма овде правиш блокада. Ти се демаркира за тоа време. Значи, за тоа време може да игра играчов 1 на 1, да ги врземе овде играчеве, да нема помош од прв пас. И втора работа која ќе ја прими топката овде,
Значи застани овде, тој што ми дал пас. Дојди, бато. Значи ми давате пас овде и тргаш да играш и гледаш преку раме што се дешава. Значи му правиш блок за тоа време. Хоп. Идеш тука, идеш хендоф. Со бекот тргате одма, а ти попуњаваш место на бекот. Океј? Значи пик на страна со хендоф. Значи сега ќе го направите сите поеднаш там. Значи полека тајмингот да ја прими Мартин, ти да чекаш блок. Значи многу е битно овој играч да се издемаркира, овој да трне и во моментот да се издемаркира добро, да се напред добра блокада. Значи тој иде тамо, вие може да утрчете, овој може да тука паз на хендоф. Ајде. Ајде, исто во све, удар од табла, пас, дугачок пас, трчи Мартин, прими топка, трни, хоп, хоп, так, хоп, тргај таму. Супер. Ајмо. Пас, пас. Хоп, прими ја бато, тргај. Хоп. Така. Така. Ајмо. Полека, прими ја, трни тука, издемаркирај се, така, оп, трни бато, побрзо ти, побрзо тргаш. Значи, окей. Дај од Мартин тројка да тука да покажем уште една работа. Значи, овде, кога се дава пас Мартин, истото може да го искористите, сега и колегата Јоцо тоа го кажуваше. Значи, на овој пас, како давате пас, и овде правиш блокада, преземање, помош погрешна, утрчавате кроз средина, завршавате, ако не, бегајте на спротивна страна и сите се померате кога се игра хендофот по едно место. Значи, тоа е добар спейсинг за пик and roll. Јасно? Океј. Трета работа сега. Значи, Мартин, има место, дај овде да покажеме, вие више сте дошле со трчање, дај ти повлече топката, значи ја влечеш на ова линија, му викаш, на баткото да претрча. Значи ти, Мартин, од тука како идете заедно во иста линија, значи ќе трчаш, значи која е транзиција малце подругаче, одма влегуваш во пик. Океј? Пошто сега немаме трети играч, овој што претрчава, го тераме да се качува горе тука скроз. И стално, значи тука да доеш, стално, ако даеш пас кај Мартин, од пик and roll, стално да има екстра пас, ти да го пратиш. Ако даеш пас кај бекот, бекот да дае екстра пас кај Мартин. Значи, стално да имаме со екстра пас од пик and roll. Ајде речеме сега искакаат на пик and roll. Значи, противничките екипи, значи сагам пас или пас кај Мартин, али кој ќе ја прими Мартин, ти мора се качил овде, како се спушта Мартин, мора во иста линија, за да може да ти даде пас. Океј? Се качуваш па се спушта. Ајде да го направиме со трчање се. Може? Ајме. Ајме, хоп, хоп, пас, пас. Ајме, хоп, качувај се, бато. Ево, пас, Мартин пас, заврши. Ајмо другите. Хоп. Така, влага одма во пик. Овој играч е што е овде високиот играч. Значи сега ако сага да играте пик and roll, значи оди диагонално директно на значи не иди првин до тука, па сега да тргам во пик. Не. Значи од тука више кога тргаш, како е повлекол бекот топката, од центар идеш директно овде во пик and roll. А за тоа време бекот има време да го припреми добро пик and rollот, за да се изигра максимално агресивно. Ајмо. Тргај. Пас. Претрчај. Иди. Хоп, качувај се горе. Пас. Океј? Сега идеме истово движење со тоа што сега. Кој ќе ја повлечеш топката ти, му даваш пас на другиот играч, крилниот играч што е во ситуацијава, и утрчаваш. И се качуваш горе, и сега ти играш пик со Мартин. Океј? Ајмо. Тргај.
Не, истото го играме, само се место тој да игра пикерот, ти ќе го играш пикерот. Ајмо. Пас. Хоп, ајмо Мартин. Дај пас, утрчи. Така. Еве го Мартин. Хоп, качувај. Океј, добро, овде сега друге кој е 5 на 5 има два играчи. Ајмо, тргај. Пас. Утрчи. Пас. Така, заврши екстра пас. Значи мора да си во иста линија со него. Се качил горе, дошла топката вамо, мора да помениш овде во иста линија да ти даде да шутнеш сам. Океј? Ајмо. Хоп, пас. Хоп. Качувај се. Хоп. Так. Слушај, ајмо сега исто во движење ќе го работиме со пас. Значи многу сакаме ние као тренери да се пребацува топката од една на друга страна. Не сакаме многу да стои топката на една страна. Значи сакаме побрзо да ја пребациме, пошто одбраната е концентрирана на едната страна која пребацувате топката, цела одбрана треба да се помери и малце е потешко. Значи сега ќе го правиме истото движење, сега бекот ќе трча малце побрзо, кој ќе го дадете првиот пас. Идеш у пунч, принт, утрчаваш и се качуваш горе тамо на 45. Значи идеш од тука, хоп, идеш тука на 45. За тоа време, сега центарот, да речеме, има добри атлетски екипи кај што бранат дефанзивна транзиција добро и да речеме стигнале пред нас во одбрана. И ние сакаме сега да искористиме на некој начин за да ги нападнеме на другата страна. Сега Мартин, од тука кога тргаш, значи не идеш на пикерол, значи идеш до тука, повлекуваш, значи има доста екипи, поготово се игра за одбрана. Значи кога ќе дојдат екипи, сакаат пик на страна да го бранат на сајд. Значи тогаш Мартин го гледаш ти твојот играч, дека вика сајд, и ти тука не идеш на блок, само ја се отвореш тука, ја примеш топката, ја пребацуваш на друга страна и играте пик. Ти се качува сега и пас. Океј? Ајмо. Пас, утрчи. Оп, Мартин, финта, побрзо, ајмо, пас, еве го, блок, хоп, пас, ајмо. Пас. Поенергично малце, пас, ајде, пас, нагласи блок. Ајмо, тргај. Пас. Така, оп, еве, оп. Така. Значи овој играат сега што ја прима топката да го игра пикот на страна. Значи стално мора да го припреми пик и ролот. Мартин, застани горе. Јас сум во напад, чувај ме ти мене. Значи Мартин ја примил топката, прими на средина Мартин. Значи прво и основно, сега значи мора да се издемаркирате добро, за да влезеш во него и да ја примиш топката лесно. Втора работа, како го чекаш блокот, мора да го припремиш пикерот. Како ќе го припремиш? Значи пробај да го напнеш на бейслайн. Обавезно направи го тоа движење. Значи обавезно мора да има, сега ако не ти ја затвори таа страна, ти кој ќе избушиш овде, имаш решења, центар ти се убацува средина, има шутер тамо, учош и решавате, најдуваме чиста ситуација, што е фактички суштината на кошарката. Да најдеме чиста ситуација, сега јеби га, некад ќе погодиме, некад не. Значи цело време треба фейк на спротивна страна. Цело време. Оп, и гледајте со една рака пас од земја или пас. Океј? Јасен сум? Добро. Дајте ми 2 четврки на со по 2 високи, али не е битно високите, само да ви покажам. Ајде Мартин, ти биди. Кој е као висок? Ти? Ти си као висок ќе бидеш? Добро, дајте 2 бека овде. Океј, значи 2, 4, 5. Еден е вишок од вас, така? Ајде еден овде само да шутира.
Значи сега идеме полека. Шут, значи бокс аут, двата центра сте, ајде, прими. Скок. Океј, Мартин ја мора да изведеш кош, така? Од твоја страна бекот ја прима топката. Која е четврка сега? Ти. Значи идеш у пуш принт прв трелер на лоу пост. Пуш принт. Океј, ти. Бато, кој е вториот бек? Одиш се трчеш по тој коридор. Ти, Мартин, си овде. Трчеш средина. Океј? Значи сега имаме исто. Ако сакаш да му спуштиш нему топка, ќе му спуштиш топка, така? Тој за тоа време ќе игра. Тој ти тамо доле. Тамо нели има уште еден играч. Оп, идеш овде блок правиш и остануваш тука доле. Трни да играш. Не, трни на една страна. Дали идеш на посредина или на бейслайн? Кај одиш? Океј. Јас се обацувам вамо, ти бато остани тамо на 45. Океј? Значи тоа е една опција. Втора опција. Значи овој играч примил топка и сега нема некоја предност кај него. Значи нема да му даде нему бекот, дај. Значи одма ја пребацува топката кај Мартин, кој нели иде со трчање у пуш принт. Значи како ја прима топката, ти се демаркираш добро, за да ја примиш топката и изиграте пик на страна. Мартин, пас, изиграј. Ти за тоа време се качуваш, ти за тоа време, значи како дава пас, дојди си овде, во 4 на 4. И сега како ја прима топката он, ти Мартин ролаш, се демаркираш, дај ми пас, пик, Мартин, ти пак горе се качуваш. Така. И се имаш пас. Значи стално, која ќе изиграте. Пик на страна. Центаров што бил на рол доле. Он се качува тука на оваа линија. Не тргајте овде. Значи оставите им спейсинг, добар простор на овие два играчи што играат пик на страна да направат предност за екипата. Значи овој играч, да речеме, го изиграл првиот пик или истрчал као прв трелер, тука е. Како се игра пикот, како рола играчот? Вие на оваа линија тука се качувате горе. Океј? Како ја примаш топката овде? Значи ти, дали играш пик, ајде, и дај ми ја топката јас, значи и ролај доле, дај. Иди на рол, значи прво и основно имаш овој пас. Значи, добро, одбрана нема ништо. Како се вртиш? Се демаркираш да ја примиш полесно топката, давате пас, добар пик, се качуваш, ти за тоа време идеш доле. Океј? Ајмо. Дојдете вамо. Не, сега одма, сега пошто тамо ако е он прв тренер, он не е некој добар играч во лоу пост, одма ќе пробаме да ја предаеме на Мартин топката да ја пребаци на друга страна и да направиме минимум 5 пик ен рола со добар спейсинг. Минимум 5 пик ен рола, океј? Ајде. Оп, пас. Барај топка, демаркирај се, качувај горе, мали. Пас, еја, качувај, Мартин горе. Застани. Значи, Мартин и ти, тамо се игра пик, ти се качуваш на лоу пост. Стално гледајте овде први пас дал може да се дае. Може да имаме предност, Мартин, да речеме, подоминантен е од некои си играчи во лигава и нема потреба да викаме некој напад за Мартин, да речеме некој си, што знам, $5, не знам што имаат тренерите. Значи, од ова движење имате све. Значи, кој ќе ја прими топката Мартин рола, Мартин го чува некој инфериорен играч као него, Мартин ќе се отвори овде кроз средина и овде најопасно кој ја прими топката. Значи, никој не знае кој е активна, кој е пасивна страна, кој е топката средина најопасно за лоу пост. Значи, овде да тема на Мартин да изигра. Ако не, си имате наставак, Мартин ќе поправи агол и продолжаваме во да ја вртиме топката. Значи, некој си мощан. Ајде, тргај. Може. Пас. Оп. Мартин. Оп, пас. Оп. Погледни до год. Мали, погледни доле кај Мартин. Оп, пас. Качи се горе. Гледај доле кај Мартин првин. Првин кај Мартин. Да ме разбереш, па после. Ајмо. Тргајте вие. Значи, стално гледај кој ќе ја примиш топката, први финта пас, па идеш пик на страна. Нема брзање. Добро?
Ајде. Ајмо, прв тренер кој е, ти си Батош, прим доле. Прими ја тамо доле, дај му горе топка, демаркирај се. Оп, пас, иду пик, качи се горе. Оп, пас, види први тамо што се дешава. Чекај. Застани. Не сакам хенд-оф овде. Значи, многу екипи овде сакаат хенд-оф и да бранат на сајд. Не сакам. Значи, овде сакам да се издемаркираш максимално, да ја примиш топката, да имате барем 3 метра овде меѓу бек и центар, да се улеташ во пик и рол, да имаш, значи, добра стартна брзина. Значи, не сакам овде хенд-оф. Сакам пас, па пик. Океј? И стално гледајте. Кој ќе ја примите вие горе кој идете. Стално гледај доле на финта пас. Значи, стално во движење прави го. Направи го ова движење, па проследи ја топката на друга страна. Ајмо. Ај, добро, ај вие од тука идете први. После читат Мартинови. Тргнite од тука на тој кош, ај отворите со 4-5 пик и рола минимум да пробаме како изгледа тоа. Имајте стрпление. Ајмо. Оп, пас, трчи доле Бато, барај топка. Така. Оп, пас. Качи се горе. Пас доле гледај. Оп, пас. Качи се, пас. Оп. Добро. Заврши. Заврши. Бато, слушај се. Кој ќе доеш вака као сеја, ти дојде пикет по на средина. Се одал пасот. Значи утрче од тука, си дојдеш овде. Јасно? Па ќе си играте пик и рол. Ајде. Тргај. Уште еднаш. Ајмо, повлечи. Хоп, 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 хоп. Заврши. Сега ви кажав, сега му кажав нему. Исто и за тебе важи. Значи, слободно, Бато, дојди до овде, па издемаркирај се да ја примиш топката. Вие примате топката многу високо. Океј? Добро. Ајмо сега овие работи што ги работевме, ќе убацим уште една-две работи во 5-0. Океј? 5-0. Ајде први овде да поставиме како напад да биде, па после ќе го направиме со отворање на една контра. Значи, дајте овде, ајде, се ја повлекол ти топка, да речеме овде по оваа линија. Има таму играч што истрчал, овде, тука, не, над. Дајте овде двојка, тројка. Која е четврка овде? Не, чекај, ти овде си, дојди. Си истрчал, чекај бе. Еден бек. 1, 2, 3, 4, дај уште еден бек овде. Која е четврка? Ти си? Еве го истото движење. Во 5-0 сега. Значи, ова е правото. Значи, повлекол. Доле четврка, лоу пост. Мартин е овде. Дај му пас доле, прва опција, спуштајме на лоу пост, да изигра 1-1, ако имаме предност. Ти како даваш пас? Идеш овде, блокче, ти си за време. Мартин, тој како дал пас? Ти одиш овде, диагонална блокада, ти у спринт се качуваш горе и остани си овде. И сега почни да играш. Да. Хоп. Таму остануваш на 45 за шутче. Океј? Значи, вие двајца, слушај, значи, вие како давате пас овде? Даваш пас овде. Значи, овде, сакам, демаркирај се. Правам блок, утрчавам. Слободно. Нема ништо, таму. После се качуваш, будеш отворено да поминеш, дојди си овде. Па остави го Мартин доле, ако си утрчал. Исто во движење сега, ај трни. Кај сега излодиш? Останувам овде. Останувам овде, пас. Океј? Ајде. Ајде се со пас на лоу пост. Не би исто од тука дојди, Бато. Дај повлечи ја од тука, дај го пасот, да не трчате многу уморни сте, целни сте овде, исто да замислиме сме ја фатиле топката и сега отвораме овде транзиција, не стигнало одбраната, немаме предност 4-3, 5-4 и сега влагаме во оваа транзиција што ја викаме, ја ја викам motion up.
Znači ideš ovdje, davaš pas i gi pratite dviženja. Dajmo topkata ovdje i trnite u ovdje dviženje što ti kažem svega. Daj. Tako, hop. Dobro. Ne moraju cijelo vrijeme da utrčavate. To zavisi od situacije. Ovdje ako ve prezema dobro, nema što da utrčavate vi. Svi ostanuvate samo periferno. Cijela rabota je. Ovo igrač, što sagama da igra na low post, pošto mnogo utakmica, dole mnogo teško se prima ovdje topkata. Stalno je tuka negdje će go gurnat, pa neko je ova, pa nešto ovdje, tuka će ja primi topkata. Mnogo pati. Znači da ne rečem se do posta. Zato sagam ovo igrač da trne, faktički ovo dviženje nije da go vrzajmo ovo igrač, da ne može da pomaga od prv pas. Znači ovo dviženje za to. Sve nekad te penako loše ovdje prezemat ili pomaga, toga još može utrčati. Ok? Ajde. Ajmo se isto da napravimo, samo smeni mjesta i ne utrčavaj. Ajde. Pas. Hop, trgaj. Hop. Igre za to vreme. Tako. Ok. Što работевме сега во 4:0? Значи, истрчал. Како ти беше името? Маре. Значи, немаме предност на пикерол. Ова на лоу пост. Што правиме? Пребацуваме топка кај Марија, ти се демаркираш и почнеш со пик на страна. Ти за тоа време се качуваш горе. Овој играч, пошто ја сакам кеци два да ми играат повише пик и рол, тројката малце поред. Значи овој играч утрчава, качи се горе. За вториот пик го игра кецот. Океј, прими ја топката. Ај се ти утрче. Ај да ви се пас. Дојде ваму на пик. Мартин на таа линија. Качувај се горе. Значи имаме сега хай-лоу. Пас. Ако нема, сврти ја топката таму, ти се можеш да предржиш ваму слободно. И изигре таму уште еден пик. Ти пак се качуваш. Значи цело време кој играме пик на страна, не сакам доле да имат играчи. Сега може да има тука играчи, ако имате некој 2:20, па на секое бушење од бекчињата да фрлате. А ја такви играчи немам и ретко го користам. Значи, ајде, ова сега што го направивме со пик и рол. Али гледајте, кога ролате, и вие која примате горе, ви кажувам 100 пати. Први погледни пас средина, па качуе се горе. И едниот на оваа линија, другиот на другата линија. Немојте многу широко, тесно. Оставете им простор на бековите да изиграат пик на страна. Ајде, идеме! Значи, не, вака се. Ти како идеш овде, му ја даваш Мартин. Мартин му дава таму. Си утрчаваш овде на оваа страна, си идеш овде. Мартин си игра пик на страна, се овој ќе утрча. Јасно? И чекај таму вчош крос. Немој да идеш навака. Остај простор, значи остај простор. Од тука сега да се, тука да ја примиш да топката и кога примиш овде у пуш принт, да можеш да направиш предност. Ако искакање може слип да направиш или пас да ломиш. А овде ако ја примиш топката, може да те фати бекот само на корак, да одбрани ова пикот многу лесно. Али с пуна брзина ако си или ја фаул или правиш предност. Ајде. Хоп. Утрчај. Хоп. Качи се горе мали, така. Утрчи. Така. Хоп. Пас. Утрчи. Пас. Качи се горе. Хоп. Сега ако сакаш пак да играш, ти си најдобар пик играч во екипата. Така. Се на ова движење, пак дојде си ти овде, оннека се качи горе. Имате време да се наместите и да ги врзете фактички играчите. Слободно, значи ти си најдобар пик играч, ти сакаш да го играш се тоа страна. Океј? Ајде. Тргај. Хоп, качи се пато горе. Хоп, утрчи, изиграј пик. Хоп, качи се горе. Утрчи, бато горе качувај се. Хоп, така, ај се утрчи пак. Браво, браво, браво. Океј, браво. Ова личи на нешто. Ајмо други 5. Ова исто го што го направи и вие сакам да го направите. Не, нека не ве фаќа паника, само фокусира се на тоа што треба да направите. Ајмо, надрибладј. Океј, пас, пребаци, демаркира се пред време малце, оди на пик, качи се горе, утрчај. Така.
Utrči. Pik. Op, ajde mali, utrči pak. Ne, ti utrči se. Pak ti igraj pick and roll. Dobro. Znači jasno što mi je poentat. Dosta često, ovo je isti raspored, znači kažav me, koja će spušti me topkата na low post, kažav me so pikna strana, so prebacuje na втор трейлер на друга страна. И сега, сакаме во прва фаза да изиграме централен пик and roll. Еве истава поставеност. Значи ја ја влечам топката, тука, значи имам бек, доле четврка. Мартин, одма се качуваш овде на пик and roll. Значи у прва фаза. Слободно качи се, нека биде и првиот пик ако треба и тука на 10-12 метри. Слободно. Идеш, оп. Ако е високо, викаат испод, уш еден блок. Ако е пак, уш еден блок. Ти, бато, ти, ја пратиш топката. И пошто си четврка шутер, слободно, ако иде топката на задниот пик од страна, слободно излечи во ќош. Јасно? Значи излечи вамо ќош и нека изиграат кеци 5 пик. Значи петка рола, ако иде натака беј. Значи петка рола, кецова и гледајте како, кој како помага. Ајде. Тргај. Оп, ајмо уште еден. Оп. Така, чекај малце. Значи он, ако стои тука, ти мора да се качиш понавака. Јасно? Нова линија, тој нека се отвори таму. Ајде, гледај. Значи овој задниот пик како дојде. Оп. Гледај, ти на оваа страна сакам да бегаш, од кај што е страна на топката. Значи кај што иде последното, значи бегаш у тој ќош. Океј? Ако иде на оваа страна, према тебе, не, ти останаш таму, ти бегаш таму. Океј? Ајде. Тоа е за 4 кој е доле, а после ќе кажа кој е 5 доле. Ајде. Тргај. Хоп. Еве, хоп, бегај у ќош, кај се горе, ролај, пас. Чекај се, супер, браво. Супер. Одлично. Дојди вамо. Што работевме сега? Сега имаме таму, гледај друга ситуација. Ти си која позиција? Ти си тројка, добро, супер, дојди овде. Даваш пас. Кој распоред имаме? Значи, двајца сте вие сте двајца на пасивна страна. Давате пас на... Идеш овде на блок, така? Најчесто, да речам 50-70%, се удваја на лоу пост со заден играч. Нели? Еве идеме сега. Лоу пост, затвори средина, да речеме, и има дабл тим. На 5. Овој играч, си дошол овде полека, чекај ти стои. Ти си дошол тук, дојди ти направи блок. Овој играч, како трга овој вика затвори средина? Овој играч утрчава. Океј? И врачане, а ти се качуваш горе. Значи овој играч ги собира двата играчи. А овој се качува горе на 45, овој скип пас е отворен. И овој, да знаете овде, доста често останува за шут добар шутер, која се помага со заден играч. Океј? Ајде. Хоп. Така. Спушти ја доле. Хоп. Сега! Хоп, ти качи се горе. Браво. Ајде вие направите го. Ајмо. Значи, после играте кошарка, гледате кој како брани. Кај е предноста, кој изгрешил во одбрана. Користи секоја грешка на одбрана. Ајде. Хоп. Чекај. Значи, вие кој ролате со ваква брзина, никад нема да направиме предност. Со оваа брзина може само да се подаваме 24 секунди и да им даеме топката на противникот. Значи, кога ќе дојдеш, да речеме, идеш пик, пари, пик, кога идеш доле на рол, тоа треба да биде боп, експлозија. Јасно? Отвори, никад не врти да вртна топка кога ролате доле. Кога се рола доле,
никад не се врти грбна топка. Зашто? Доста често, сега, кога се искака на пик н рол, доста често се користи овој шорт по потварање овде. Значи, кога ќе дојдеш овде, дојди, хоп, дефанзивен дриблинг, отвори се, пас овде на линија на пенал. Тука ви е другиот центар. Кој помага? Значи, ако трне овој играч негов да помага овде, он само малце менјава место, он трни, дај му пас овде од земја и заврши, или без ова. Јасно? Цело време добар блок и отварај со лице према лопта. Немој да вртите грб никогаш на топка. Ајде. Хоп, хоп, спин! Така, пас. Ајде, хоп. Заврши. Значи, после тоа, дечки, добар спейсинг, излезен пас, мора да е, значи, ако изоди центарот топка овде ако касно, значи, мора вие тоа да го валоризирате. Значи, нападни го клоуз-аутот, а другите правите добар спейсинг. Сигурно сте работиле во клубоите, кој од кај буши, како се померате. Океј? И уште една работа, ја што ја користам доста често, во транзиција, дај првите 5 што беа, на Мартин Петовар. Дај ми го бекот оде со топка. Океј, бегај у корнер тамо. Бек, дојди ти пато се овде. Значи, доста често, поготово кај мојата екипа, доста често се дешава двата центри да трчат во иста линија. Значи, скок на лед, тој го стигнал, или едниот е малце, да речеме, на метар се разлика. Што правиме? Значи, јас сагам со два блока да го играм во оваа транзиција сега. Значи, надриблај, дојди вамо. Напред блок. Еден, Мартин, дојди по овде. Уште еден. Петка рола. Четворка се отвора на попче. Примаш, нема Мартин и го правиме ова движење, нели го крсиме као motion up и се одиме еден пик, втор пик, трет пик, зависи додека не најдеме решение, што мислиме ние дека најдобро во тој момент. А најдобро е или зицер, или отворен, или еден дриблинг за куцавање сега. Другото е све, значи со два блока. Ајде, идеме, хоп, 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 ево Мартин, пас, нема, качо е Мартин се ти горе пак исто, окей? Ајде се, вие пробајте. Прашање? Добро. Значи, овие се неколку работи што ги работам ја во транзиција. Моментално се како гостеври и порано со некои други екипи. Ќе продолжиме после малце во 5 на 5 да видите како изгледа тоа, дали имате некои прашања се за овие движења. Нема? Добро. Ајмо овие две петорки направите, малце 5 на 5. Ја шутирам. Застани тамо. Ајде, може да направите бои? Ајде. Да. Океј. Значи ја шутирам, бокс аут, кој ја фати топката отвора транзиција. Значи, кој е во напад? Сакамо тој е 4-5 работи што ви кажав. Значи, централен пик, така, пребацување преку 5 или преку трилер, на друга страна вртење пик и ролови 3-4 или со два блока ова што е. Значи, од тие 4 сакам да одберете вие да препознаете поготово бекот, која е ситуација е најдобра за кое движење во тој момент. Значи, зависност од кај е топката и како истрчале вашите играчи. Соиграчи. Значи, ако е доле ептен, ова ако е горе, не може да игра со два блока. Така? Или ќе во пик, или ќе спуштиш доле. Или, најчесто што сакам јас, е да се прими топката тука и да се пребаци на другата страна и да пробате 2-3 пати да ја смените страната на топка, пошто 1-2 пике ролови се одбрана. Третиот, четвртиот више е проблем. Поготово во нашава лига. Океј, може?
Ajmo, box out. Zbori. Čekaj, zastani. Bato, ti si sekao, neli vtor trener. Ostanuješ tuka. Se ovaj mu rekao da ti pretrča, така? Ti pretrča? Mu spušti njemu topka. Znači, u ova situacija, ti zastani ovdje se. Odi tamo, šibaj. Super. Sada. Vi dvajca ste tamo. Idi tamo skroz. Ne možeš tamo da sediš. Si istrčao, така? Ti rekao da pretrča, si pretrčao. Super. Spušti mu dolje topkata. Znači, ti ovdje si stojiš. Pomeri navaka. Dojdi malce. Ovdje, hop. Svrti se ušte jedan blok. Вие гледаш тргнал да помага, што ви кажа в преска. Значи он трга да помага од долен пост, ти утрчаваш, го врзуваш и него, качи се батко горе, еве го отворениот шут. Така? Ајмо. Хоп, тука, оп, ај сврти се уште еден блок. Ама качи се ти горе. Бато, како ти е името? Кирца. Значи, застани, кој е овде? Кој е со него, кој беше? Прими ја Бато топката. И ти играш и гледаш преку рамо што се дешава. Значи, играш и гледаш што се дешава преку рамо. Ај утрче. Сега одма ти се качуваш горе. И спремен си да ја дигнеш. Океј? Нема чекање толку. Он ќе стигне, готово, заврши работа. Тоа е секунда. И после тоа, буши вади. Ајмо. Затворај. Отвораме тамо на транзиција. Збори, што играме? Еве, прими ја. Ајде. Имавте 3 покушаја за пик, за блок, никој не направи ни блок, ни ништо. Значи, џабе играме кошарка, поготово овие движења без добри блокади. Не знам што се кочите. Издемаркирате, прими ја топката, што ви кажа? Прими ја топката. Припреми го пик ролот. Тарни бе на бейслайн, го Мартин да дојде. Сега Мартин најдоминантен ти е. Што треба да направи се во транзиција најчесто? Сега Мартин ти беше прв трелер. Значи, ако сакаш ти да му спуштиш, можеш да му кажеш на тој да претрча, спушти му на Мартин. Ако тој истрчал пред тебе, да речеме двојката, ти си овде, Мартин е више доле, дај му го пасот да му спушти на Мартин. Значи, Мартин ни е сега предноста во напад. И да го ставиме, да го изолираме доле, Мартин да игра 1-1. Океј? Ајмо. Исто навака жути се во напад. Само ќе ја фрлам формарно и скокнем Бато, ајде. Ајмо. Ајде. Шпринт! Чекај. Нема врска, Мартин. Сега ситуација дојде кај што тој е прв трелер. Остани си овде. Дај. Ајде. Продолжи. Ако си прв трелер, тогаш идеш. Ако не, продолжи, остани си горе. Мора да ти текне ситуација која. Ајде. Ајмо. Не, вака нема ефект. Пошто, вака, ајде да се договориме. Ја ќе ви кажам што да играте, може? Да. Ајде. Идеме со 2 блока. Со 2 блока. Овде, 2 блока. 2 блока. Чекај. Пребација. Качи се горе, Бато. Чекај малце. 2 блока, дај. И сега овде тебе те притисна малце одбрана, ти не можеш да дојдеш да примиш пикеролот. Така и автоматски првиот пик го изгубивме. Значи мора да дојдеш до овде за да направите 2 блока. Кој е 4, кој е 5 овде? Ти си 4 остануваш доле, ти 5 си ролаш. Значи оп, пас. Океј. Значи доста често се дешава кога ќе дојдете овде, доста екипи бранат на сајд. Значи иде топката овде и готово одма се оставени на сајд.
А ние сакаме да го наставиме движење исто. Што правиме тогаш? Значи идеш овде, кој го чува него? Дојди брани на сайт, речи сайт, така? Отвори се, прими топка. Не, чекај. Дојди вамо хендов и истото движење. Не. Истото движење си го продолжаваме. Океј, Мартин искака на пик рол. Ти што треба да направиш? Ако искака Мартин на пик рол, дојди Мартин агресивно искочи, ти ролеј. Одма пас. Океј? Ако е дроп, стои си во корнер. Јасно? Ајде, Мартин, ти сакаш искочи, сакаш брани во дроп. Ајде да видиме. Чекај, чекај малце. Што се плашиш, бе? Што се плашиш? Дошла топката одма. Викни, сайт! Ти пас, пап. Значи, кога ќе даеш пасот овде, тако давате пасот, значи трни агресивно овде, неле хендов. Примија топката и зависно како бранат пикерол. Ајде. Ти одма трчи. Оп, ролај го то доле. Браво. Пас. Така. Браво, гледај кош. Си сам шутни си ја, плесни си ја. Ајде, дај. Што правиме? Мартин, горе топка! Чекај. Добро, супер шутот, браво. Чекај малце, Мартин прими. Ти си четврка се, така? Кој беше од 45? Отиде да помогаш, така? Што треба направиш? Ајде, иди на кат, качи се горе, дојде ти на веј скрин овде, ајде сврти се уште еден скрин овде. Ајде, значи ако го затворат, Мартин има решение овде на бекот. Може да продолжи оно што го работевме во првата вежба 3-0, дај ова, дај. Че сум дал пас, дојди овде, мала блок направи ми, ајде сега, читам се. Уште еден блок, дојди на хендов се, Мартин, дојди на хендов. Дојди. И играм, хоп, пап, помери по едно место. Ме разбирате? Ајде. Може. Шибај, ти свати ја топката, ајмо. Влечи мали, ајмо, хоп. Чекај. Значи сега ти си прв тренер, така? Истрчи овде, упојиш принцип прв тренер, побара ја топката. Може да ќе завршиш. Нема пас овде. Значи, пребаци кај баткото, ќе ја пребаци тамо и влагајте во пик. Океј? Ајде. Ајмо. Качи се горе. Кат. Шут. Браво. Ајде. Лоша комуникација, казни. Бокс аут. Имај тоа, влечи, дај кош. Океј, ево. Пребаци топка вамо, Мартин, пребаци топка, ајмо, одма. Качи горе, бато. Така. Мартин, одма. Ја примаш, пребацуваш. Ти бато, качувај се горе. Оставим простор тамо на сайт да игра тамо добар пикерол, добро? Добро. Слушай. Само уште две работи. Од истава поставеност. Значи на лоу пост, кога сакаме да спуштиме топката од транзиција, по секоја цена да речем. 1 на 1 малце, ајде, има добри одбранени играчи, тешко се брани. Значи ќе потреба едно мало блокче, за да ја прими играчи што сакаме да игра на долен пост. Ајмо, исто све. Иди Мартин доле. Дојди бекот овде. Бато, дојди ти овде. Надриблај. Значи, Мартин, трчеш ти кроз средина и гледаш дека стигаш до овде. Дојди навака, направи му блок на Мартин. Играчот што го чува Мартин. Океј? Ево Мартин. Не можеш да го преземеш ти. Ти, да го преземеш, си завршил работа за нас. Значи, кој имаме се исто во движење.
Нели? Само сега му помагаме на Мартин да ја прими топката со една хоризонтална блокада доле. Значи да ја прими. Што имаме после се? Кое движење ги имаме? Значи ти дојди овде, ти чекај. Направиме го тој блок тамо. Бато, сега тој ако иде по тебе, или ќе казниш. Ако, вие двајца, ако нема помош, оди таму. Ти чувај си го. Има екипи, абе вика нека игра еден, прими ја Мартин. Не утрчавајте. Осте го да игра еден, пошто имаме ние предност. Трни сега овој играч да помогне, ти тогаш ќе утрчаш, ти ќе се качиш. А вие напрети го во движење, едно па друго. А ти за тоа време Мартин играј и гледај. А ти сакаш оди на помош, сакаш не оди, твој избор. Добро? Ајде. Ајде као напад. Значи ова све од оној моушен што ги имаме поставеност, значи да ги заставиме сите елементи. Ајме, шибај. Оп, играј Мартин, не чекајте, играј. Значи гледаш широко, ти не чекаш ништо, ти си играш и си гледаш преку рамо што се дешава. Кој помогнал, кај можеш да дадеш пас. Така? Значи гледаш кај можеш да дадеш пас. Дали помага задниот играч, дали овој трчава, дали не помага никој, па напред еден јак закорак, па види после како да чуваат и решиат таа ситуација. Ајде. Еве, оп! Така, ето. Добро. И уште едно движење од истава поставеност. Кој е најдобар шутер кај вас? Во жолтава екипа? Ти? Браво. Дојди вамо. Иди тамо направи го истото движење што го направи сега. Ти на Мартин му правиш блок. Ти за тоа време, како он му прави... Не, застани. Значи, ова збориме сега, навлегуваме малци во напад, али од истата поставеност. Ова сакаме горе-доле сите елементи од кошаркарска игра да ги офатиме со едно движење. Да ги крстиме motion, дали side, дали down и motion up, и сите елементи ги имаме од кошаркарската игра во ова кретње. Еве, иде Мартин, дојде вамо. Четворката му прави блок на шутерот. Иди, прими ја, шутер си добар, сам си, плюс. Ако даеш две добро, ако не, ќе седиш таму до мене. Нема ништо. Дојди овде на хендоф. Не, овде е хендоф. Не, поне таму си ја прими топката. Дојди овде хендоф. Мартин, ти немаш ништо сега, така? Која е четворката сега? Ти. За тоа време, Мартин, ти се качуваш горе, оди направи хендоф уште еднаш. Јас сум Мартин. Значи, како прави хендоф, ја му правам овде фер скрин. И го пратам. Четворката се спушта доле, тројката иде овде. И се нашиот шутер му даваме цела слобода, два блока, две страни, да чита одбрана и да ни направи предност, да шутне или од крл да ни направи предност за екипата или за него. Ме разбирате? Ајде. Еве, хоп! Еве, дојди вамо, пас! Хендоф! О, па ти као Реджи Милер си. Дај бе цел напад, дајде. Не знаев дека ти као мојви играчи си, одма пляс. Чекај малце да направиме, ајде. Ајде. Хоп! Еве, види на хендоф! Мартин, флер! Хоп, еве го. Пляс сега. Сега пляс. Добро. Дечки, фала ви многу. Сега само да се одјавиме. Колеги, тоа е од мене. Значи, успеав да ви презентирам, пробав да успеам да презентирам нешто од мојата игра што играм јас со мојот тим. Некој прашање ако имате, повелете.